Таксистите не се подготвени да полагаат испит за лиценци и не сакаат да учат англиски јазик како што предвидува Законот за превоз во патниот сообраќај. Кој ќе го научи англиски на стари години? На стари години учи ли се англиски? Тоа се учи на млади години, а на 60 години се учи англиски. Тоа е грешка. Треба и пари да плати тој за тоа да го учи. А од дека пари? Сепак, без нова лиценца и потврда за познавање на јазик, тие можат да останат без егзистенција, зашто ќе немаат право да вршат превоз на патници. Поради ова, тие бараат измена на законот или барем негово одлагање. Тој рок во кој треба да се усогласиме ние како такси компанија е многу краток и побаравме тој рок да биде пролонгиран за барем уште една година. Барањата кочанските таксисти денес му ги кажаа на градоначалникот Димитровски, од кого побараа и поддршка. Разговаравме и за други теми кои што ги тиштат и нашите сограѓани, нашите такси компании, и се договоривме да имаме оваа комуникација да продолжи и понатаму и да она што следува да можеме да заеднички го решаваме. Инаку, правилникот за лиценци и познавање на странски јазик излезе неодамна и тој денес им беше презентиран на таксистите од Кочани.